СДС и ДУИ ја продуцираа најголемата здравствена хаварија досега за жителите од источниот регион, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. 300.000 наши сограѓани кои гравитираат околу Штип имаат полоши услови за лекување заради СДС и ДУИ. А оние вработени што останаа ќе продолжат да работат во услови во кои не се во можност да пружат квалитетна здравствена заштита на граѓаните. 6 години СДС и ДУИ не ставија цигла на клиничката болница во Штип. Едноставно ставија приоритет на неодговорност, корупција и криминал на штета на пациентите од Исток. Највредниот и најголемиот проект во историјата на македонското здравство во Источна Македонија, на површина од 34.000 метри квадратни, за истата да овозможи здравствена заштита за над 300.000 жители во Штип и регионот, го претворија во споменик на неодговорност кон сопствениот народ. Прес на СДСМ: ДПМНЕ остави хаос, а сега се дрзнува да обвинува. Реагираа денес од партијата. Во врска со изградбата на новата клиничка болница, единствено што штипјани наследија од ДПМНЕ е криминал во напредна фаза, кој впрочем и беше докажан и признат пред судските органи. Објектот за новата клиничка болница беше наследена без соодветна проектна документација, бројни пропусти во проектирањето и најбитно од се, должничко-доверителски спорови помеѓу изведувач и подизведувач. ДПМНЕ остави хаос, а сега се дрзнува да обвинува. Стои во реакцијата на СДСМ.